Како ја правите музиката најчесто? Јас ја правам прво во мојата глава и после тоа им ја кажувам и они после нешто врз тоа свират. Као со хармоникава нешто или? Нешто така, да. И на крај јас одлучувам, не, се зафркавам. Заедно одлучуваме, читај, и јас одлучувам на крај што ќе излезе од песната. Лука? Да. Кој е најдобриот музичар македонски за вас? Драган Теодосиев. Од Седо. Лука, дали некогаш ако си заминеш од бендот, би се приклучил на фенг шуј филозофијата? Може би. Да, па тоа е добро, стара кинеска филозофија, така да, окей. Веќе Мајка ми е фенг шуј. Така ви е по дома, така ви е по дома? Да, фенг шуј. Кој е моментално најдобриот бенд во Македонија? Има 6 секунди. Еден, два. Ние. Колку скромно. Многу скромно. Да. Лука, ти што мислиш на ова прашање? И се согласувам. Значи, да, доста. Не, ништо. Да. Кога ќе вадите нов албум? Во мај. Како ќе се вика? Ќе видиш. Не ви откривам. Колку пари правите по јадранските турнеи? Се шалам, не треба да ми го одговарате ова прашање. Седат. Фала ви, дечки, што бевте дел од Return Time. Значи. Фала ти тебе. Лука и Дина.